За жал, морам да констатирам дека работната група која предводе Фиациво, која беа сите можни институции кои било какви ингеренции имаат во изборниот процес, затоа што да не заборавиме, не може само Државната изборна комисија да биде надлежна, таа се грижи за законитоста на изборниот процес. Ние изготвивме по препораките на ОПСИ и ОДИХР, негде 90% ги имплементиравме и како предлог за измени и дополнувања на закон беа доставени до Министерството за правда. За жал, од тогаш, тие измени не се на време беа доставени во текот на ноември месец, тие не се најдоа на седница. И видовте дека имаше две измени кои беа донесени неколку дена пред распуштање на парламентот, но тие измени се технички и може би беа необходни, се согласувам, но другите измени не беа донесени. Дали тоа ќе врли сенка на изборниот процес, тоа ќе го кажат посматрачите ДОПСИ и ОДИХР, нас очигледно дека многу не не загрижува тоа, бидејќи ако не загрижуваше, тие измени предвидуваа баш оние работи кои треба да се имплементираат, а кои се однесуваат на финансирањето на изборната кампања и затоа се забелешките на некои учесници. Морам да кажам дека државата сепак создаде услови за едни фер и демократски избори, тоа е неспорно и тоа не може никој да го негира, може би како никогаш до сега. Гледаме дека сите можат да ги искажат своите кампањи, своите мислења, своите ставови и кој прати повеќе и телевизии и медиуми. Значи, нема никаква ограничување во однос на искажување на своите ставови. Но тука не, државата, ако направи во тој дел, одреден дел пак ќе се препише на државата, тоа е поврзано со строго партиските интереси, бидејќи ние имаме на очигледно веќе дека се фаворизираат две големи политички партии од македонскиот блок и две од албанскиот блок. Дали е тоа добро, ќе покаже времето, но ако земеме во поврзаноста со тоа што и предходните говорници зборуваа за тоа дека треба да ги усвоиме уставните измени, во ваква ситуација, јас не верувам дека ќе има парламент кој ќе може да ги донесе со двотретинско. За жал, а се покаже, нема да може, тоа е моје песимистичко сценарио, во однос на регуларността на изборите, ние фрливме сенка само со тоа што не беа усвоени измените, вистина имаше добри измени, не знам зашто тоа се случи, тоа место треба да го кажат тие кои се договорија да не бидат за овие избори, но не се договорија ни за идните наредни, така да ние, таа работна група долго работеше и за жал морам да кажам дека буквално со консензус без ниједна забелешка беа донесени. Додека во однос на дали ќе бидат мирни, дали ќе бидат демократски, да. Но, ако ние сакаме во Европска унија, сакаме, очигледно, ние многу од тие европски стандарди не сакаме да ги имплементираме. Значи, забелешките на ОПСИ и ОДИХР се после секој изборен процес и секој кој сака може да ги види, да ги прочита, тие се објавени на нивните страни и уште од старт кажуваме дека не се имплементирани и то, за тоа ќе се стави забелешка на државата, секако и на сите нас. Во однос на проблемот кој го гледам, тоа е, може да има слаба излезеност, ќе видиме од првиот круг парламентарни избори. Првиот председателски, видите, добро што не е вторник конференција, ќе морав да зборам само за парламентарни.
Видите, тоа е една небулоза која се толкуваат партиите, тие што ги споменав, дека на денот на молкот за председателски ќе збореле само за парламентарни. Значи, ние сме толку развиена демократија и свет, да ние можеме и тоа да го делиме и да не ни се препише како кршење на молк. Чисто така, како забелешка, но она што се случува со патните исправи. Добро е што се донесува тие измени, затоа што знаеме сега овде сите што значи правото на глас. Ние во секој изборен циклус имаме огромен број на лица кои не можат да го остварат тоа право на глас, но после изборите тоа се затвара, никој не го отвара и тоа е, никој не сака да води постапки, да докажува, тоа е поради владење на правото и недоверба во судството. Јас сум кажал дека за да има изборен процес добар и оценет според сите европски стандарди, ако не ја вратиме довербата, ние никогаш нема да ја добиваме таа оценка, него ќе ги добиваме оценките дека биле добро организирани, дека биле демократски избори и тоа. За повеќе нешто немаме ни волја, јас барем така мислам, и патните исправи. Значи, не најдовме начин, бидејќи Државната изборна комисија многу строго и многу, не викам дека не е согласно закон, го тоа право да мора да има важечки лични карти или важечки патни исправи, но ако е тоа со административни пречки од државните органи да некој не може да го оствари правото на глас, тоа е веќе кршење на еден многу битен европски стандард и добри практики. За жал да се надеваме дека таа бројка нема да е голема, но јас мислам дека ќе има, а за тоа апелираше работната група од септември месец, дури и членовите на ДИК беа како во полн состав ги повикавме во работната група за да се изнајде начин, но тој начин го решија со тие 9 години. Да се надеваме дека све ќе биде добро, но исто така сите држави се борат за цензусот, за зголемување на цензусот ради легитимитет на изборниот процес и на органите кои се бираат. За жал, не дојдовме до таа фаза да може да биде гласањето и преку пошта барем, како прв чекор, ако не сме спремни за електронско гласање, но и тоа не го отвори никој. И затоа, ево, гледаме и од диаспората како е мал излезеността и колку се пријавени, и тоа може да се случи и во неработните денови, кога ние знаеме дека голем број граѓани од другите градови се во Скопје, тие треба да одат специјално исто да гласаат во своите места.